dobro funkcioniranje Državnog izbornog komisija da биде решавано на дневна база и видиме по почетам да имаме што е можно почеста комуникација и дати средби со министрите и со нашите соработници, кои што најголем дел од проблемите можеме да решаваме веднаш на лице место. Јас сум убеден дека преку една поинтензивна комуникација помеѓу владата, Државната изборна комисија ќе направиме услови за организирање на изборите на 24 февруари. До сега имала комуникација, а не дека немала комуникација, меѓутоа од она што може да видам, таа комуникација е парцијално поединечно со одредени ресори. Предпочитам комуникацијата да ја водиме преку вакви средби, иако тој формат на комуникација останува, меѓутоа сметам дека преку ова форма ќе имаме најдобар можност и начин да ги решаваме проблемите. Самата природа на проблемите не е така да не можат да бидат решени. Јас верувам во капацитетот на моите соработници, знам дека и од ваша страна и вие сте на линија да направиме што е можно максимум да изборите бидат организирани на тери демократски начин. Имам неколку предлози и размислување како да го менаджираме овој процес на решавање на отворените прашања. Ќе го отвориме понатака во самата дискусија. Мислам дека себе и формално како влада, задолжена за проведување на изборите, имаме и право да комуникацијата со институциите задолжени за организирање изборите да подигне на повисоко ниво. Така да размислувам да сите активности кои што владата може да ги помогне да ги ставиме на хартија, тоа ќе биде документ кој што ќе биде може да биде прва предточка на секоја седница на влада, со тоа ќе добие на динамика и на самата проблематика и тема ќе добие на тежина. И понатака нели останалат и ваквите групи средби, единични средби, кои што треба да заокружат еден процес со организирање на изборите.